сигналите и тоа што го слушаме и од соседна Бугарија подолг период е дека не се работи само за уставни промени. И каде најдобро и најпрецизно се идентификуваше тоа? Во Европскиот парламент, каде што видовме дека има една активна, за жал морам да кажам, во негативна конотација, пропаганда, која што е поддржана и од официјална Софија за модификација, односно модернизација на македонскиот национален идентитет. Притоа никој не знае да објасни што значи тоа модерен идентитет и модерен јазик. Нашиот идентитет е многу значаен за нас. И нашиот идентитет е нашиот јазик, нашиот идентитет е нашата историја, нашиот идентитет е нашата многувековна култура, која што е градена низ комплексни и тешки времиња, но е најголемото богатство кое што го имаме како држава. Идентитетот е, да, посебно во овој регион, сложена категорија. Да, за жал, и во 21-виот век сѐ уште категорија кои што земји кои што се нарекуваат европски се обидуваат да го оспорат. Но за нас нема дилема дека историските личности, како што се Делчев, Груев, Сандански, се дел од нашиот идентитет, како што се, да, и прекрасните манастири, преубавите џами кои што ги има на територијата на нашата држава. Нашиот идентитет е и оној соживот кој што е многу значаен за нас, но секако и клучен фактор на македонскиот национален идентитет е и нашиот јазик.